Несекојдневна духовна наслада имаа виничани со целовечерниот концерт на виничкиот хор „Свети Јован Кукузел“. Полифонијата од разноразни варијации на изведба на духовните и така наречените световни композиции за миг овозможија емотивен полнеж на батериите на присутната публика. Во програмата се претставивме и со духовни и со световни композиции. Претежно превладуваа од македонските автори Шуплевски, исто така народни композиции и од архангелски духовни композиции. Ова е насловен како годишен концерт на црковниот хор „Свети Јован Кукузел“, бидејќи, еве, имаме идеја, план и се надеваме дека ќе прерасне во традиција. Овогодишната прослава на патрониот празник Павловден синоќа во Виница го заокружи концертот на етно ансамблот „Љубојна“. Преполнетиот плоштад беше доволен доказ дека виничани бараат и сакаат ваков вид на музички перформанс. Освен публиката која духовно се насладуваше на секој отпеан акорд на „Љубојна“, изминатите денови организаторот, Виничката општина, покажа: патрониот празник на градот може да биде повеќе од обично културно-музичко одбележување на еден од поважните датуми на Виница. За очекување е наредната година содржините на павловденските денови да бидат уште побогати за духовна и културна наслада, не само за виничани, но и за повеќето гости кои деновиве ги имаше во градот под виничкото кале.